Оваа книга ми препорачувам на деца кои сакаат авантури и мистерии. Вико е скромно талентирано дете кое често ги побркува страните на светот. Најважно е што тој е бестрашен. Оскар пак е гениј и цело време носи заштитен шлем на главата за да си го заштити својот паметен мозок. Тој има многу стравови, но тие стравови магично исчезнуваат додека се двајцата заедно. Во оваа книга ќе се зборува за како тоа Рико и Оскар ќе го разрешат случајот со киднаперот Мистер 2000. Оваа книга се состои од колекција која се содржи од две книги: Рико Оскар и таинствените сенки и Рико Оскар и скрушеното срце. Тоа е вториот дел од серијата. Овие ми се едни од најомилените книги што јас ги имам читано.